Квалитетна термоизолација на домовите, обнова на грејните уреди и приклучок кон топлификацискиот систем. Овие мерки, според експертите од Македонската академија за науки и уметности, ќе можат дури за половина да го намалат сегашното ниво на загаден воздух, не само во Скопје, но во било која друга урбана средина. И тоа според некои наши пресметки излегува околу 380 милиони евра, или отприлика, значи во овој период 2017-2025 година, или по 50 денари дневно секој семејство во Скопје треба да одвојува за да се реализираат овие мерки. Времето не е сојузник на граѓаните, затоа владата и ресорното министерство, имајќи го во предвид релативно нискиот социјален статус на граѓаните, апелира. Апелирам до граѓаните да ги прифатат понудите за она што се вика субвенционирање за алтернативни печки кои што се на друг тип на гориво, дали се тоа пелети. Потребно е време за откажување од традиционалното затоплување на домовите со дрва за огрев, бидејќи се најдостапни за тенки од буџет на повеќето домакинства во државата. Во одсуство на официјални информации, калкулациите говорат дека само Штипјани во текот на една зимска сезона за грејење трошат над 75.000 метри кубни дрва за огрев. Во меѓувреме, експертите од Штипскиот универзитет Гоце Делчев се меѓу првите во Македонија кои интензивно работат на проекти за намалување на загадувањето. Ке имаме резултати, дел и позитивни, многу позитивни, посебно ако дома користите соодветни, да кажам, средства за подобрување, кондиционирање на квалитетот на воздухот. Ово меѓу другото се слушна на денешниот научен форум во Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Се презентираа повеќе излезни решенија под девизата за како да се грееме и во исто време да дишеме чист воздух, дадени од страна на еминентни имиња од македонската наука.